Го пробивале апелациониот суд рокот од 60 дена за изработка на образложението на пресудата за случајот на специјалното јавно обвинителство Труст. Пресудата е напишена со финалните детали утре или задутре ќе биде испратена до кривичниот суд адвокатите и осудените велат од апелација за 1 ТВ. Бизнисменот Сеат Кочен, кој е правосилно осуден на 4 години и 8 месеци затворска казна, ќе треба да почека уште едно писмо со кое ќе треба сам да се јави за решетки. Но прво во кривичен треба да се оформи предмет и акми системот да го додели на судија за извршување на санкциите, кој на Кочен ќе му го испрати упатниот акт со датумот кога ќе треба да оди во затвор. Сепак, според законот за извршување на санкциите, Кочен ќе има право да напише молба до кривичниот суд за да побара одлагање и да не оди веднаш во затвор, но треба да исполнува неколку услови, да е тешко болен, доколку студира, да чува деца, а меѓу другите причини и... Одлагањето е потребно заради извршување или довршување на неодложни полски или сезонски работи или работи предизвикани од елементарна непогода или со друга несреќа, а во семејството на осуденото лице нема доволно друга работна сила. Осуденото лице е обврзано да изврши одредена работа што веќе ја започнало, а поради неизвршување на таа работа би настапила позначителна штета, доколку е потребно осуденото лице одредено време да се грижи за воспитувањето и чувањето на децата или згрижување на немо кини лица за кое е должно да се грижи, според мислењето на органите за социјална заштита на општината на чие подрачје децата или тие лица имаат живеалиште или престојувалиште. Скопска апелација на почетокот од март делумно ги уважи жалбите за случајот Труст. Затворската казна пресудена од кривичен за Кочен од 6 години е намалена на 4 години и 8 месеци. Василија Авировиќ кој беше осуден на 3 години затвор, сега е условно на 2 години, ако стори ново кривично дело во наредните 5 години. Кочен и Авировиќ лани во јули од кривичниот суд беа прогласени за виновни во Труст на СЈО за злоупотреба на јавна набавка и двајцата односно Трансмет и Силекс на метали според СЈО со лажни документи добиле тендер од Елем вреден 17,3 милиони евра.